Добро познатиот маестро Сашко Велков деновиве се претстави пред својата публика со два нови соло проекта. Првиот е неговото најново инструментално дело, кое е посветено на неговиот драг колега, девер и другар Далибор Минов, кој прерано го напушти овој свет. Маджестик акордеон, така решив да го носи насловот на моето најново инструментално оро. Ми беше зацртано, тоа е во духот на, јас така во последно време така ги компонирам, ги правам во балкански дух, значи тука спаѓаат помешување на повеќе наши балкански стилови, од кои од македонските простори, од бугарските звуци, Република Србија и така натаму, со ориентални некои орнаментики. Тоа, мислам, тоа ми беше идејата. Мислам дека успеав во тоа. Има доста позитивни коментари од мои колеги, од колеги од Балканот и така натаму. Вториот пак е Балканска инструментална вечер, вистински музички подарок за сите влюбеници во звукот на хармониката. Решивме така со Пламен заедно да ги помешаме станиците, да мислиме дека можеби ќе биде поатрактивно така со него заедно. Тука имавме некоја друга варијанта и со еден од добрите бугарски мајстори на кларинет, но тоа ќе го оставиме за малку подоцна. Гости на вечерта ќе ни бидат, зборуваме, значи, еве, сега се ближи уште малку 20 март, Давид Велков. Тој ќе ја отвори оваа манифестација со некое класично дело од тоа што моментално го вежба и со отприлика некои 15-тина минути програма. Потоа ќе настапи ревијално маестро Милан Завков, кој, што да се каже за него, Милан еден, единствен и така јас уште кога решив оваа работа да се организира, се сетив одма на него, се јавив и поканата, мислам, беше прифатена и воедно, мислам, навистина ми е мило и драго, посебно за него, така што, ете, заедно ќе настапиме во оваа прилика. Потоа настапуваат Пламен и Ѓорги, како што реков. Е, сега оваа вечер ќе оставиме така, за крај, така мислам беше и во Варна. Ќе посвириме малку ние тројцата заедно, во некој си така натпреварувачки дух и како што они така велат, надсвирување некој ќе има. Мислам дека тоа ќе биде така интересно за крајот. Па да не кажам, може и до некоја песна од моите колеги, ако некој биде расположен до крајот, доколку ќе имаме, нели, и време, а може и по наше да кажеме да ја обрнеме и на песна. Балканската инструментална вечер ќе се одржи на 20 март во ресторанот Амор во Кочани со почеток во 20 часот. Цената на влезниците е 1200 денари со вклучено мени, вечера и пијалок за сите присутни.